Атрактивноста на проектот Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади не се намалува. Граѓаните понатаму се исклучително заинтересирани и ја користат оваа мерка која овозможува по многу поволни услови да го решат своето стамбено прашање. Државниот секретар во Министерството за финансии Игор Димитриев информира дека ова е значителна бројка и проектите продолжуваат и понатаму. Прво, навистина ни е големо задоволство што стигна бројката до близко 1000 семејства кои што го остварија своето право на собствен дом, користејќи го проектот Купи куќа за млади и Купи куќа, купи стан. Тоа е навистина една значителна бројка. Ни причинува големо задоволство што 1000 семејства добија свој дом и овој проект продолжува и понатаму. Купи куќа за млади е проектот на кој што сега го имаме фокусот. До сега имаме одобрено 24 кредити за толку овој краток период со оглед на тоа што станува збор за купување на куќи, така да сметаме дека и во тој поглед се прават значителни чекори за зголемување на бројот на апликациите, меѓутоа и за одобрените кредити. Проектот Купи куќа за млади пак е проект со големи бенефиции за оние кои ќе го искористат. Практично субвенцијата на кредит од 50.000 евра изнесува до 33.000 евра, така што за овој проект и интересот е очигледно најголем во овој период. Станува збор за право кое можат да го искористат помладите, значи граѓаните со наполнети и до наполнети 35 години возраст. Практично разменивме информации со градежните компании и со коморите за градежништво, кои што не информираја како се реализираат и нивните планови во смисла на понудата на готови куќи или во понудата на плацеви за изградба во овој период, и заедно со општините држиме редовни координативни состаноци на кои што разменуваме информации и ја зголемуваме понудата на градежни парцели и плацеви. Проектите Купи куќа за млади, Купи куќа, купи стан ќе продолжат да се реализираат и понатаму. Граѓаните може да се информираат за условите за искористување на оваа мерка на страницата Купи куќа, купи стан или во една од канцелариите низ 33 општини во државата. Последните податоци на Народната банка говорат дека во вториот квартал годинава се намалува побарувачката на стамбени кредити, а расте интересот кај граѓаните за потрошувачки кредити, додека побарувачката на вкупни кредити во секторот население бележи зголемување.